Македонските фирми трпат огромни загуби поради грчките блокади на границата, а Грција ги правда со легитимното право на граѓаните да протестираат. Нашиот јужен сосед не прави ништо за да ја намали штетата, иако има меѓународна обврска да обезбеди слободен проток на стока и луѓе. Редица од десетици македонски камиони паркирани еден до друг. Возачите со широм отворени врати и прозорци чекаат да дувне за да се оладат од топлото време, пренесува Нетпрес. Ова не било првпат, туку последните години често не се кревала рампата на граничните премини со Грција, најчесто поради штрајкови кај нашиот јужен сосед. Лути на спуштените гранични рампи си и албанците, турците и бугарите.